Станарите од неколку згради во центарот на Штип, лоцирани околу култниот Аргач, се жалат на многу проблеми. Фреквенцијата од возила и луѓе околу нивните домови за нив е непријатна и со последици со кои засега се соочуваат сами. Главен проблем на нив им се остатоците од туѓата некултура и невнимание кои подоцна не ги чисти никој. Тука дали е депонија, дали е јавно веце, дали е храна за пауза за децата кога одат да пушат и да пијат. Јадат бурек и тука не знам. Виде луѓето горе, дивоградбите што ја правеа, виде депонијата од нив. Паркот човекот го одржаваше, види што е сега со паркот. Иако голем дел од овдешните жители плаќаат годишна карта за паркирање, на местото до нивните згради празен паркинг за нив никогаш нема. Нема теорија да паркирате тука кола. Ако дојдем од пазар или од било каде, нема место. Два-три пати треба да обиколим град, па да најдем место. Или да чекам по пола сат, па да се паркирам, да некој излезе. Проблем е голем. Згора на се, иако дворот се користи како јавен паркинг, тој не е среден откако е направен, а тие се вселиле во зградите, реагираат овдешните жители. На нас ни е во да го чементират или да го асфалтират, нешто да направат. Тоа е вака многу незгодно, излупено, не може да одеме. Не може да газиме, ние стари свет, па со колички одеме, со такво. А пак ѓубрето, ем го наплаќат, ем е паркинг плац, наплаќат, а не чистат. Тука во не го фаќат, фанат тука околу страната книшки соберат, таму кај парко книшките, тука никој не земе да замете, да забрише. На реакцијата на овдешните жители од општината излегоа со следниот став. Тоа е јавно прометна површина и луѓето што имаат билети за повластени билети, тоа значи дека ќе паркираат доколку постои место за паркирање. Ако сакаат да бидат, да паркираат, да го имаат тоа место стално за паркинг, тогаш ќе треба да си резервирам паркинг, што е по посебна тарифа. Општина Штип заврши една постапка на јавна набавка за асфалтирање на целиот паркинг со нов слој на асфалт, со што ќе добие еден друг лик овој дел од градот и попристојно место и за движење на граѓаните, за пешаците, но и за возилата. На овој дел од, како што рековте, Аргачот, се планира да изникне една нова зелена паркова површина, која ќе биде збогатена со повеќе содржини, како што ќе бидат поставени бекатон плочки, значи патеки направени од бекатон плочки, поставени клупи, кошиња за отпадоци и плус канделабри.